Почитувани добра вечер во уште едно издание на емисијата Интервју на К3 телевизија. На наше огромно задоволство се надевам и ваше, наш вечерашен гост е господинот Владимир Ѓорчев. Господине Ѓорчев, добра вечер. Вие сте актуелен пратеник во собранието на Република Македонија, представник од владеачката партија ВМРО ДПМН. Кажете ми, како се чувствувавте овде во нашата студија? Одлично, супер ми се допаѓа студиото. Гледам дека имате убава сценографија од другава страна, гледаме крива паланка, манастирот, мостот во Кратово, Куманово, значи убав дел од Македонија. Посакувам успешна работа и среќна нова 2016-та на сите. Ви благодарам. Кажете ми, вие бевте долго време, неколку пати бевте, всушност три пати носител за избор на единица 3. Се чувствувате ли од домаќините еве овде во североистокот во нашите општини каде што К3 зрачи во етерот? Па, дефинитивно чувствувам приврзано затоа што имам поминато огромен број на активности во овој дел од Македонија и во општина Крива Паланка и во општина Ранковце. Делумно имам покривано исто така и општина Старо Нагоричане кога требало сум одел, оној дел од општина Куманово што припаѓа на трети изборна единица, значи поранешните општини Орашац и Клечовце, значи посета на огромен број села, населени места, Конопница, Мождивњак, Луке, Жидилово и така натаму и така натаму. Топли значи, ли се луѓето во овие краишта? Да, апсолутно. Ваму Ветоница, Псача, Опила, нели во општина Ранковце, да ако пропуштам некој, нека не ме замерат. Но огромен број на населени места, огромен број на посети и завршени проекти. Значи имаме работи кои што сме ги завршили, имаме работи кои што сме ги направили. Тоа е добро. Има уште нормално работи кои што допрва треба ги завршиме, има уште многу работи што треба се реализираат, но добро е. Го сакам овој дел на Македонија дефинитивно. Владимир Ѓорчев е роден на 31 август 1978 година во Скопје. Основно училиште завршил во Рајко Жензифов во населба Чаир и Едвард Кардел во населба Аеродром. Средно училиште завршува во гимназијата Раде Јовчевски Корчагин. Дипломира на правниот факултет Јустиниан I во Скопје на одсекот политички науки. Неговите политички ангажмани во матичната партија ВМРО ДПМН се бројни. Член е на извршниот комитет на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН и член на Централниот комитет на ВМРО ДПМН од 1997 година. Бил портпарол на партијата од 2001 до 2004 година. Член е на извршниот комитет на ВМРО ДПМН од 2004. Тој е меѓународен секретар на ВМРО ДПМН од 2000 година до денес, со прекин во краток временски период. Беше носител на листата на изборна единица 3 во три изборни циклуси, 2006, 2008 и 2011 година. Пратеник е во Собранијето на Република Македонија од 2006 година до денес. Бројни се и неговите активности во Собранијето. Председател е на Комисијата за политички систем и односи меѓу заедниците. Член е на Комисиите за уставни прашања и за одбрана и безбедност. Заменик член во Комисијата за надворешна политика и Комисија за деловнички и мандатно-имунитетни прашања. Председател е на пратеничката група на Собранијето на Република Македонија за соработка со парламентот на Соединетите Американски држави. Членува во делегацијата на парламентарното собрание на Организацијата за безбедност и соработка на Европа, како и на делегацијата на Собранијето на Република Македонија во парламентарниот комитет за стабилизација и асоциација. Заменик член на делегацијата на парламентарното собрание на Советот на Европа. Членува и во пратеничка група на Собранијето на Република Македонија за соработка со парламентот на Италија и она за соработка со парламентот на Народна Република Кина. Владимир Ѓорчев е оженет. Татко е на три деца: Марта, Филип и Никола. Кога не би живееле во Скопје, која што кубури со чист воздух, каде би одбрале да живеете во овој ден? Не знам. Не знам. Би решили ли такво нешто, може би, некогаш? Па може на стари години. Не, сега нели животот, работата, трчање и така натаму. Повеќе сум околу Скопје, околу главниот град, но на стари години
не се знае. Така, како што и не се знае никога живеевте во, во речиси комплетно лекарско семејство, вашите родители, вашата сестра, да. Што беше присудно да запливате во политичките води и може би имавте ли некакво колебање кога решевте такво нешто? Секогаш ме интересираше политика, секогаш ме интересира работите поврзани со, со Македонија. Например, во школа, например, основно, да, физика, хемија, биологија, нормално, петка, ке научиш, ги следиш работите, но ако имало некои теми и некои предмети за кои што сум имал вистинска пасија, кои што навистина сум сакал да се посветам, да се фокусирам секогаш, македонски јазик и читање и пишување, составување состави, историја, географија, општество, филозофија подоцна, така натаму. Значи, тие работи ме интересирале. Предилинденски период, постилинденски период, античка историја, Втора светска војна, македонската емиграција во 80-ти години, така натаму и така натаму. Значи, тие биле работи онака кои што вистински сум сакал да... Од секогаш знаевте дека ќе бидете па не можеш во оваа бранша, може. Не можеш да знаеш, ама некако инклинираш кон тоа. Редовно вестници нели читаш. Да. Уште таму негде 6-7 одделение, вести гледање и така натаму и така натаму. Ти интересираат настаните, ги гледаш и како одминува времето и подобро ги согледуваш работите и подобро ги анализираш. И создаваш свој став, претпоставувам. Создаваш свој став, градиш свој став, модификуваш свој ставови и така натаму и така натаму. А што беше пресудно да одлучите дефинитивно и по-конкретно да се ангажирате во оваа сфера? Независноста на Македонија. Значи, кај мене во семејството секогаш се зборело, се мечтаело за независна Македонија. Значи, и за македонската државност. Значи, независно дали тоа била Самуиловата држава, дедо ми и Владко Цар Самуил, дедо ми Сотир, да. Или пак борбата на нашиот народ за државност и за самостојност, значи, особено, оној дел предилинденски, постилинденски период, сите тие македонски ЕПП и нормално и Втората светска војна, НОП како дел од тоа. И одеднаш гледаш таму 90-91 година дека се создава таа држава. И викаш, чекај, од толку генерации, после 1000 години немање на државност, значи зборувам после битката на Беласица 2014 година, так, кога Самуиловата држава нели го доживува својот слом, после тоа консеквентно 2018-та, ние имаме еден период од речиси 1000 години кој што во кој што не сме свој на своето. Да, во кој што нашите за Македонија се одлучувало во некои туѓи бели дворови, во некои други главни градови каде што Македонија се прецртувала, доцртувала, се одлучувало за нас, се касапала без нас. И одеднаш гледаш таква државност и викаш, чекај, ние сме благословени како генерација да го видиме тоа, да бидеме свидетели на тоа. И си викаш, ке се вклучам јас во се тоа. Така што, така, една по една работа, една по една и некако ангажман по ангажман, ангажман по ангажман. И, ето, така, веќе колку години сте во политиката? Па доста долго, значи уште од Унија на млади сили на ВМРО ДПМН е едно прекрасно искуство, прекрасна епизода. Значи, младинската организација и тоа младинска организација... Се калевте постојано, предпоставам, да, така, стил 3? Младински активности, младински состаноци, теми, тркале, знима си. Посета на Мечкин камен Крушево, посета на манастири, значи, одбележување годишнини, например, еве сега декември е Даме Груев, ние го одбележувавме тогаш на времето загинувањето негово. Значи, цела една младост во која што... Ангажирана. Ангажирана, ме убаво. Дружење заедно, ке појдеме некаде, некојаш ке протестираме нормално, на некојаш ке протестираат против нас. Ама нормално, тоа е плурално општество. Значи, така, ќе биеме во демократија. Така, да. Заставувате веќе политичка гарнитура која што пропагира
Блискост до народот. Она што вашиот лидер, премиерот Никола Груевски го вели, ги решавате проблемите на граѓаните. Колку често сте помеѓу нив, еве споменавте, бројни села, општини, региони. Каква е вашата агенда? Често ли сте помеѓу народот? Најмногу што можам, поминувам време. Значи, затоа што друге која ќе се видиш со луѓето, друге која ќе поразговараш, народен пратеник сте пред се. Така и треба да имаме емпатија, треба да имаме сочувствување, треба да се подсетиме сите ние како било кога ние не сме биле пратеници, туку кога ние сме пришли на некој кој што бил пратеник или на некоја позиција и слично. Значи, треба луѓето да ги сослушаш, не секогаш секој проблем можеш да го решиш, не можеш. Значи, секој ден доаѓаат по 20-30 луѓе кои што некојаш тие барања се основани, некојаш се неосновани, некојаш можеш да изедеш во пресвет, некојаш не. Наводи, но, да, но треба ги сослушаш луѓето. Значи, јас огромен број на мести имам посетено, огромен број на средби, но од друга страна, тоа ти овозможува и да длабински да запознаеш Македонија. Значи, да навлезеш во секоја пора, да се значи, на поживење, така? Кога одам, например, во некој град на состанок, не имам проблем. Каде треба? Таму треба. Значи, која е улица, кој булевар, каде води, што води. Значи, особено зборувам за мојата изборна единица, за третата изборна единица, значи, за Источна Македонија. Огромен број на села и гледаш дали некое место напредува или стагнира или не напредува. Но уште еднаш ќе речам огромно богатство и можност да ги забележиш микроразликите. Например, микроразлика помеѓу градско или чашка или велешко со делчевско. Разликите во говорите, етнологија, различни економски состојби. Значи, економската развиеност, например, на Виница или пак некој друг попасивен крај. Земјоделските култури. И така натаму, и така натаму. Значи, едно видување кое што те збогатува од лабоко ја гледаш Македонија, на пример, сеќавам кога бев координатор за Западна Македонија за 6 изборна единица, така. За изборите за Сашко Кедев и Бранко Црвенковски 2004 година. Тоаш бев координатор на потегот Тетово Гостивар Дебар. Значи, таму е еден друг вид една друга состојба, други специфики, значи, на потегот Тетово Гостивар Дебар. Понатом имам работено многу во прва изборна единица. И так, убаво е да ја видиш Македонија. Знаете како велат, Македонија може би е мала, ама тешко се доодува. Така е. Да. А сте имали ли некој момент кој што особено ве трогнал, може би ве изместил од колосек, сте се запрашале? Не, многу, каде многу. Ние? Не, многу, понекогаш, многу моменти имал, многу моменти. И секој искуство е дел од животот. Значи, имало и добри моменти, нормално имало и лоши моменти. Ние сме тука и луѓево да не пофалат, и луѓево да не подржат, и луѓево да ни сугерират, и да ни кажат нешто, но тука сме и да не покудат. Значи, не може секогаш секој ти каже браво, најдобри сте. Не е добро. Значи, некогаш, не е добро. Да, некогаш ке не поје и каде е улица, рековте, ке се асфалтира. И сега ти треба да им објасниш на луѓево дека фирмата што е работела, пропаднала, значи, банкротирала, зборам за меѓународна фирма во Австрија. Так. И, например, не имавме ни село Македонија, еден куп застанат улици, асфалтирање и така натаму. И сега треба да им кажеш на луѓево, луѓе, да, значи, се почна со работите, но на сред работа застана, се бара нов изведувач, но за тоа треба неколку месеци. Значи, сега неколку месеци стојат работа, луѓе като ве чеке што направевте сега, дали не излажавте, и сега треба да им го објаснува што ќе речат, ајде, каде, кал газиме. Така. И природно е, нормално е, значи, уште еднаш кажам, ние сме тука и да не покодат и да ни кажат нешто. Значи, некојаш луѓево и нормално се емотивни, некојаш се нервозни. Значи, имаат се по нешто. И луѓето се
она што сме ние самите, сите ние некојаш сме посмирени, некојаш сме малце пожестоки, некојаш потивки, некојаш погласни. Така. Значи, тоа е човек од крв и месо. Знаете, замислете кога сите ви биле цело време исто. Значи, тоа е како, како кажам, како да изедеш 4 кила салфетки. Ништо, ништо. Или кога да се напиеш 40 литри вода. Значи, човекот е таков да треба да биде и со сол, и со шекер, и кисело, и... Поцрстиот карпан, да, некогаш, но потен по некиот уш под јајца, како што било. Од се по нешто треба да бидеме, и од таков материјал сме сите направени. Така. А што вам лично ве вади од такт? О, не знам, не знам. Зависи од денот. Некогаш имам висок праг на толеранција, некогаш малце помалце, но настојувам да бидам колку што е можно повеќе смирен и некогаш и да сум вака малце повознемирен, ќе задржам тоа за себе, затоа што лесно е да кажеш некој лош збор, лесно е да излезе за нешто од тебе, за што после ќе ти биде жал. Фрлиниот збор е како камен, имаме ќе така? Да. Значи, гледам малце, чекај, рачна ќе дигнам и така, поубаво. Аха, па после, ама па од друга страна тоа што одвнатре таа де, после тоа она што треба да ти помине за 10 минути ти треба 2 сата да помине, ама окей, тоа е, знаете што, сите ние, независно кој у која професија, кој град и така натаму, сите сме луѓе од крв и месо. Што е за вас катарза? Како ја канализирате таа енергија која што треба да се, што е издувен витал, што треба да излезе од вас? Спортувате? Да, и спортувате. И пишувам, и спортувам, или колумни имам во дневник секоја сабота. Така, но, дали колумните се ваша катарза? Најмногу, не. Најмногу спорт, да, и ништо не помага како добар сон. Знаете што, од утрената кога ќе преспиеш, по утрото е полно, значи, утрото е полно. Многу поголо ќе кажавме да се. И таму негде 6 сат, кога доаѓа децата, ќе совесат на кревет, више се будиш, почнеш да си играш со нив, те влечат за раце, за нозе, за пиджами. И веќе оној проблем што било од вчера, делува како малце Веќе животот е поубав. Да, веќе е поубав, да. А што е она што според вас би било клучно за подобар живот и поубав живот на граѓаните? Кој проект мислите дека би бил клучен? Дали се тоа инвестициите кои што се на голема врата се пропагираат, и странски инвестиции кои би направиле можеби економски пресврт во живеењето, особено на овој еве североисточниот дел од државата? Две работи би рекол тука. Значи, ако може да зборуваме за клучни работи, тоа се паралелно економскиот развој, и второ, семејните вредности. Затоа што, знаете, човек не е само работата она што е дел округ на човекот. Значи, да, нели она три осмици, 8 часа спиење, 8 часа работа и 8 часа интеракција, разоно да бити сување во заедницата, така, комуникација. Социализација. Да, социализација. Значи, 8 сата спиење, тоа не може да се влие, остануваат овие другиве две осмици. Значи, од една страна, да, економски развој, инвестиции, домашни инвестиции, странски намалување на невработеноста, проекти, инфраструктура, значи целиот оној корпус на економски прашања кој што мора да се подобри, и еве, работиме интензивно на тоа, премиерот е фокусиран, целата влада, но истовремено напредувајќи таму, не треба и не смееме, зборувам како луѓе, како семејства, како општество, да го запоставиме оној дел на семени вредности, на посветеност, солидарност, верба во Бога, духовна и на помагање, да, помагање, духовна сила, значи подпирање, затоа што знаете, има многу општества во кои што луѓето оствариле огромна материјална добит, значи огромна материјална благосостојба, но се изгубиле помеѓу себе, се роботизирале, се алиенација, значи обезчовечени, се обезчовечиле, така. Знаете, или значи едно по друго, знаете, од друга страна луѓето кажат, чекај да го решиме овој дел кој што е материјалното, кој што е економскиот, кој што е апсолутно во Македонија, кој што во Македонија е приоритетен, но уште еднаш да ги туркаме и двете работи паралелно. Затоа што идат една со друга, една под рака, рака под рака одат. Значи,
за подобро утре во Македонија, тие две работи, симбиоза. Мислам дека се, да, симбиоза буквално. Значи семејните вредности, нашите семејства, значи бракот, децата, љубовта, домот, бабите, дедовците, внуците и така натаму, и од друга страна работа, економска стабилност, локални проекти, пат, тротоар, автопат, значи едно со друго, мислам дека тогаш ќе имаме и среќно општество и задоволни луѓе и едноставно и држава и семејства кои што ќе бидат во добра кондиција. Да, така, да, да. Што на политички план моментно најмногу ве засега, можеби најмногу ви пречи и како ја гледате политичката криза, како би се решила таа, ќе се решили? Три емисии не треба да ги одговориме. Знаете што ми пречи, што со една деструктивност се доведува под прашалник нешто што е работено со месеци и со месеци, со години и со години. Значи, во оваа 2015 година имавме еден период од неколку месеци, повеќе месеци, кога инвестициите во Македонија беа стопирани, замрзнати. Каде што фирми кои што траше влезат во Македонија, да вработат по 500 луѓе, 700 луѓе, 1000 луѓе, 2000 луѓе, значи, стотици и илјадници семејства кои што директно треба да имаат сигурност, екзистенција, беа ставени на лед, на чекање. Во прашање. Во прашање, затоа што државата беше дестабилизирана, државата беше нападната. Вие тука во Куманово тоа најдобро го знаете, значи ударот кој што беше врз Македонија. И она што мене ми пречи во моментов е тоа што некој сака максимално да ја растегне, да ја продолжи таа криза. Значи Македонија не може континуирано да биде во криза. Не е добро за државата, не е добро за луѓето, не е добро за економијата, за предпријатијата, за платите и за пензиите, државата постојано да биде во криза. Значи кризата треба да биде неколку месеци, да се заврши, да отидеме на избори, граѓаните да гласаат, да го кажат нивниот суд и да продолжиме понатаму. Затоа што ако оваа криза стане хронична криза, уште еднаш кажам, не е добро за луѓето. Луѓето што не гледаат, луѓето што ги среќаваме на улица, велат, не ми е вработен синот, не ми е вработена керката, знаете, сопругата дома, живееме со една плата, двајцата сме невработни, немаме стално вработување, по договор сме, ја работам сезонски. Значи, тоа е видна на проблеми, ке речат, мали се пензиите, мали се платите. Како тоа може да се подобри? Тоа може да се подобри само со тоа што во Македонија ке дојдат повеќе погони, повеќе фабрики, повеќе инвестиции, ке се размрде економијата. Тогаш и поголема вработеност, и кога има поголема вработеност, растат постојните плати. Значи, расте цената на трудот. Секој оној кој што ке сака да си го задржи добриот работник, да не му отиде во онаа фирма до него, ке рече, чекај, ќе му дам на својот работник 1000 дарка, повеќе 2000-3000, ќе го наградам за го задржам, добаре. Значи, и така расте цената на трудот. Но треба да има повеќе инвестиции и тоа го работи владата. Значи, од една страна имаме влада и гарнитура која што се утепа од барање странски инвестиции, носење нивно во конкуренција со 50 земји. Значи, било кој инвеститор што доаѓа во Македонија, не е само Македонија, тој гледа 50 земји и од 50 земји буквално ги влечат за рак, браќаат имейлови, им се јавуваат, министри доаѓаат, дојдете кај нас, дојдете кај нас. Значи, ние сме во трка не само со балканските земји, значи, истите инвеститори ги бара и Србија, и Бугарија, и Молдавија, и Украина, и Романија, и Турција, но исто така инвеститори бара една Индија, огромна, континент, океан од луѓе, Малезија, Индонезија, Шри-Ланка, значи, ние сме буквално во еден глобален светски надпревар за привлекување компанији, каде што и мал шум може да го избрка инвеститорот и сега тоа што со години и со месеци е работено, да дојде под прашалник, да загрозиме екзистенцијата на луѓето, вработеноста, бизнес климата, предпријатијата, крвотокот, значи од кој што се исплаќаат и пензии, и плати, и живее целата држава, мислам дека не е добро за сите нас. А понатаму пак и тие инвеститори би требало да се задржат, да се создаде поволна клима. Да, тоа е тоа, но еве на пример има Клима Паланка особено е погодена по ова прашање. Да, овој значи, со рудникот е состојба таква каква што е, значи да. И прогласен стече. Да, значи под удар сме, гледате, не
не е состојбава лесна и слична работа и во пробиште. Значи, и ве и сега, тука, да, тука значи, кубури со... гледаме да донесеме инвеститори, да седа, да бидат. Еве, Вејбо, може би не е во моментов реализирано тоа што беше најавено, сепак некаде 500 и нешто луѓе работат, значи 500 и нешто семејства екзистираат. Гледаме да најдеме субституција. Значи, еве, сега ќе основаме технолошко-индустријска развојна зона тука во Куманово. Во Штипеве ќе биде привршена третата фабрика. Во Кавадарци, скоро во Дрекселмајер 5000 луѓе работат. Во Кромберг и Шуберт, во Битола 2800 луѓе веќе тргнати се на работа. Ван Хол, фабрикава за автобуси, го проширува своето производство. Значи, тоа не се мали работи. И овие работи кои што ја кажа за внатрешноста, значи, дека веќе има фабрики во Битола, во Штип, во Кавадарци, во Велес Маркет се отвори. Тоа значи дека владата е максимално фокусирана на сите тие инвестиции да дојдат низ целата територија на Македонија. Значи, како што дошле во овие места, така да дојдат и во Куманово. Како што дошле во Кочани, например, така да има и во Крива Паланка. Значи, буквално се води сметка за секој дел од Македонија. Значи, и секоја фабрика која што се отворила во внатрешноста, треба да биде охрабрување плюс. Например, ја знам, кога се отвора фабриките во Скопје, луѓе вика, која ќе биде во Битола, која се отвори во Битола, луѓе велеа, добро, еве, Битола, решивте, дајте Охрид струга, Охрид е 50.000 луѓе, струга е 30-40.000 луѓе, која ќе биде? Сега еве има и Охрид и струга. Кога се отворија таму, луѓе рекоа, Кичево, што е со Кичево, ние не може, и они имаат таков осломен, или таму главен работодавец. Еве сега дојде време во Кичево да има. Значи, еден по еден градовите, водиме сметки за Североисточна Македонија и моје залагање е максимално што е можно повеќе тие инвестиции да се дисперзираат. Но секоја инвестиција е важна за Македонија, затоа што, например, оној што исплаќа плата во Гевгелија, некој каже добро, тоа е само за Гевгелија. Не, ама даноци едно друго се полни буџетот и од тој буџет ние после исплаќаме и субвенции, исплаќаме и плати, и пензии и така натаму. Значи, она што добро се случило во Струмица, тоа е добро за целата држава. Тоа што добро се случило во Кочани е добро за цела Македонија. Тоа што е добро во Паланка, тоа е добар сигнал за целата држава, затоа што ние сме една држава, еден систем, едно стопанство. Значи, така и треба да ги гледаме работите. Така треба да ги гледаме работите, да. Така. Вие сте член, заменик член, не само сте пратеник во Собранието, но и во многу комисии, што по разни, од разни области, нели, овде во државата, но и комисии кои што се однесуваат на меѓународната соработка. Како постигнувате се и како изгледа еден ваш работен ден? Денот нема крај, значи штом се разбудиш, го взимаш телефонот и гледаш дали имаш пораки, дали имаш имејлови, одговараш нешто, трчаш на работа, менуваш пелени на децава, ги облекуваш едно, друго, трчаш, после тоа работа, седница, комисии, собрање, нема надоме, значи, нели луѓево некојат ке речат, аха, поише комисии, нема надоме, значи, тоа е... да нема не тоа е дел од работата, значи членството во комисија не е нешто што има дополнителни фискални импликации. Значи после тоа има посета на населени места, интервјуа со локални телевизии, тркалезни маси, посети на местни заедници, посети на села, одговарање на пораки и така натаму и така натаму. Но од друга страна и има некоја што луѓе ќе се жалат, не треба се жалат. Значи човек треба си ја сака својата работа, треба со мерак да колку што е можно, нели. Сите имаме и добри и лоши денови, не е секогаш се песна. Но и добро е додека е така. Значи затоа што ако не е така, тоа ќе било здодевно и тогаш би било еднолично. Значи без цел. Без, да. Така што окей, и мерака која ќе видиш дека си пробувал нешто да се подобри, дека некој погон се отворил или дека некаде затоа што си инсистирал, си сеувал, се алоцирани средства во буџетот за канализација или дека некоја технолошко-индустријска зона, например, во некој град се донела или дека имаме раст на третородени деца или така натаму. Значи, така, ги споменувате често семејството и домот, семејните вредности. Колку време посветувате? Имате ли време за семејството? Се трудите ли да одвоите од секој ден?
Морам да имам, морам да имам и сакам да имам време за семейството, но далеко е тоа онолку колку го што јас би сакал. Значи, првото прашање од син ми Филип, од Сабел меѓу првите, тато, дали денес требаш да одиш на работа? И нормално одговорот е да. И тоа што е на една минута вака тажен, па после тоа пак почнуваме да си играме, но човек мора да најде време за семейството, знаете, затоа што никој не може да им биде родител на нашите деца од самите нас. Викендите значи, ги резервирате за семејството или ги не имате слободни викенди? Понекогаш имам, да. Но еве, например, минатиот викенд бев имав од Сабајле петлец во Берово, нели, загинувањето на Даме Груев, па после тоа локална телевизија во Штип, после тоа посета во Облешево, состанок со Чешино во Облешево, состанок Делчево, состанок Пехчево и локална телевизија Кочани. Значи, денот беше буквално од Сабајле до навечер некаде до 8-9. Но уште еднаш ке решам, ако сака човек да најде, ке најде. Знаете, не можам да прифатам дека некој ке помине на таблет или на компјутер саат или два, или дека некој има време 3 саата за Фейсбук, а нема 13 минути за синот или керката. Да, или кафе, или... Значи, нашите деца си бараат внимание. И добро е што е тоа така. Мора тука да споменеме и да ве прекинам. И од сите наши улоги во животот, од сите наши улоги. Значи, сите ние сме, нели, и на работа, и не знам, кој е пратеник, кој е водител, кој е друго, кој е трето, и така натаму, и така натаму. Најважна е нашата улога во животот како родител. Значи, Господ нас ни ја доделил, ни го доделил тој благослов, ни ја доверил таа одговорност и треба со двете раце да ја прифатиме. И најголем предизвик? Да, и предизвик, и мерак, и убавина, и тоа е... И тука најмногу учиме. Да. Мора да споменеме, вие сте предлагачи и ваше проектот за трето дете, кој што веќе дава своји резултати. Но воопшто вие пишувавте и за проблемот со намалување на наталитетот во државата, намалениот број на новороденчиња по региони во државата, кој што е поразителен како факт. Мора да го споменеме и сето тоа, абсолютно. Круцијално тоа е... за обстојувањето на татковината. Тоа е едно од клучните прашања за македонската држава. И во тој дел ние сме соочени со 60 години намалување на наталитетот. Значи 1950 година, 1950-та. Што се години која се вашите родители, моите родители прилика родени. Кои биле многу детни семејства. Да, значи 50 година Македонија со 1,2 милиони жители има 50.000 бебиња годишно. 50.000, сега има 23.000 со 2 милиони. Са дали 50 година имало повеќе коли, повеќе од преполовен. Дали 50 година имало повеќе коли, дали имало повеќе телевизори, дали имало мобилни телефони 50 година, фрижидери, чуда врагови. Кои биле условите 50 година, кои се сега? Значи, еден голем проблем со кој што се случуваат и најбогатите држави кои што се економски супер развиени, а кои што имаат помал наталитет од Македонија. Например, Германија има помал наталитет од Македонија, исто и Австрија, исто Италија. Во Азија најмал наталитет има Јапонија. Но едно е кога има демографска рецесија или намален наталитет земја што има 30, 50, 80 или 120 милиони, сосема друга е која се случува тоа во мала земја како што е Македонија. Значи, во тој дел преземени се цела низа на мерки и мене многу ме охрабрува што имаме значителен раст на третородени деца. Например, во Крива Паланка во 2008 година имаше само 7 жени кои што родиле трето дете. Минатава година има 27 жени кои што имале трето дете. Значи, број на третородени деца од 7 на 27. Значи, тоа е, речи се, 4 пати повеќе, 300 и нешто, 400% зголемување. Значи, тоа е бројка што охрабрува на ниво на Македонија ме раст од 2600 третородени деца на 3700 третородени деца во една година. Тоа е 1100 повеќе
третородени деца во една година. Тоа е скок од 40%. Значи, тоа е зголемување од 40%. Така, тие деца што... ке семнати во училишните клубки, ке се зголеми бројот на дечиња во образовниот процес. Тоа е многу важно, многу важно. Значи, многу важно за Едината на Македонија. Дали и најновиот проект кој што е најавен, Купи куќа за млади, ке го надополни овој проект, веќе постоечки, па мислите дека младите може би ке се решаваат порано да влезат во оваа брачна заедница и да создаваат семејства што помлади, што било пример во минатото? По овој проект Купи куќа за млади е навистина одлично дизајниран за млади, затоа што едно од клучните прашања за младите е решавање на стаменото прашање. Значи, поволности се дадени кои што ги немало никогаш порано и кога има куќа, полесно е да се прошири семејството. Значи, ако се роди уште едно дете, лесно ќе се догради уште една соба, нели, ќе се зголеми куќата, ќе се прошири, ќе се надгради, некојаш може и спрат да се дигне. Има ли некаков ограничувачки услов во овој проект? Па има ограничувачки, значи тоа е за луѓе кои што има, оние што имаат над 900 евра плата, не може. Значи, за луѓе кои што имаат помало, значи секој некој што има плата 15.000, 18.000, 20.000, 25.000, значи е опфатен во овој проект. И уште еднаш ќе речам, значи има старосна граница, но 35 години, затоа што за млади е најмногу дизајниран. Понатаму во тој дел имаме исто така и надоме за секоја жена што ќе роди трето дете, добива надоме 8.400 денари. И тоа 10 години. Значи, 10 години секој месец, значи кога ќе се собере тоа се 16.000 евра. Поддршка која што немало порано, без разлика дали е жената вработена, невработена, значи за секоја жена што ќе роди трето дете. Значи тоа се цела низа ете на мерки кои што се добри, афирмативни, кои што охрабруваат. И кои што ќе се надополнат со оној економски момент и ќе направат целината убава за живење. Да, тоа е тоа. Значи работа, куќа, семејство, можности, подобро утре. Не, тоа е подобро утре. Цело е кога има се, значи тогаш имаме еден заокружен живот кој што ги мотивира луѓето, кој што ги прави луѓето среќни. Така ние ако го заокружиме тука некаде и привршиме со разговорот, мора да споменеме на прагот сме на 2016 година, нова година која што патем речено е изборна. Кои се вашите очекувања на кратко? Па, 2016 година нека биде година во која што ќе се стабилизираат состојбите во Македонија. Значи, да немаме, она што реков пред малце, континуирана политичка криза, зашто не е добро за економијата, за стопанството, за вработеността. Значи, стабилизација на состојбите. Очекувам да имаме избори во кои што ВМРО ДПМН и Никола Груевски повторно ќе победат, значи поддршка од луѓето за се тоа што се прави и не поддршка за оние кои што на сите начини се обедуваат да и напакостат на Македонија. Значи 2016 година да биде година во која што ќе продолжиме со оној тренд на отворење на фабрики, изградба на патишта, автопатишта, инфраструктура, локални проекти, ќе биде една добра година, тоа е. Посакуваме и ние да биде исто така. Пред самиот крај би ви поставила неколку блиц прашања на кои што се надевам искрено ќе ни одговорите. Нема проблем. Да почнеме од детството. Кој вкус ве навраќа, ве подсетува на детските години? Европа, чоколадо или сладолет, снежец? А музика со која сте израснати? Бранко Коцкица, така. Пијалок, тогаш? Молам, пијалок? Пијалок. Па струмка имаш и она гринго, значи тоа беше за сок, ама ние го... Да, се растворуваше, ама ние го ставаме на рака. Директно. Краш експрес, така, има повеќе вкусови, да. А што од детството кое што некогаш беше повеќе дружење и останати социјални активности недостасува денес, кога ги гледате вашите дечиња? Играње народна, играње... Джамли? И джамли, да, гледаме деца не играат джамли. Знаете што, сеќавам, ние во мало, значи игравме нели она боли пар, нели екипа, и ако изгубиш, нели играш после тоа. Имаше толку многу деца во малата, што ако изгубиш утакмица, например, дали баскет или фудбал или било што, не можеш да дадеш на ревик. Ако изгубиш у 5 попладне, следен пат у 8 саат. Значи, толку многу имаше деца и гужви и така натаму.
би сакал тоа повторно еден ден да биде, значи во нашата времето мала на дима, децата од нашата улица. Во нашата мала да има деца, да има луѓе, значи да, во реда и Facebook и се, ама не смееме да дозволиме да имаме социјални мрежи со антисоцијални ефекти. Тој свет, како и да се нарекува, сепак е виртуелен. Значи, или едно е лайк, не знам, едно, друго, коментар и слично, но друге која разговараш со човек од крв и месо, друге кога имаш емоција, друге која тие деца се дружат. Па ги собираш есенските ливчиња, па... Да, било што, ки удриш, ке скршиш глава. Ги нарекуваш парички, па купуваш да, нешто да, и така. Да, да, точак, едно, друго, идеме у друго мало, тоа се, па не знам, цело мало ке фатиме кож да правиме, па од едно место греда ке направиме, па ке нарачам од мајсторите, обрач, па... Тоа се... Тоа е убавината на... Убави, да, убави работа. Така. Так. Преферирате планинарење или сонце, море и плажа? Сонце, ама се помалку некако, не знам. Сакам шах, сакам... Нели, порано беше чекај што поише, а подстрани што поише да пливаш. Сега многу, многу поише сум некако на... Така, живот после 30-та година. Така. Пита... И зелник или може би пица и сарма? Зелникот на баба ми стоја. Точка. Нема тука компромис. Баклава или торта? Торта. Каква? Чоколадна? Со многу чоколада. Верувате ли во хороскоп? И мислите ли дека сте типично? И да и не. Ко поболат поише сега неам време некако. Што знам? Помалце. Така. А пет? Ваши карактерни црти со кои што вие ви се опишале вака? Не знам, другите нека време. Кажат. Не. Тоа сега кажувам, аха, паметен, фин, едно друго. Не. Та треба се прашат... А што смитате за собствена најголема доблест која што ве карактеризира и ви помогнала во секојдневијата, во животот, воошто? Не е моја да кажам. Не треба човек да ви е фалбаджија. Значи, треба другите да те пофалат и да те кудат. Треба другите да те фалат и да те кудат. А што тогаш е ваша мана која што не би сакала да имате како карактерна особина? Помалце да доцнам. Секојаш сум кнап со време. Тоа е и 100 години. Тоа е вечно. Што да правам? Не, ги споменате социјално. Иако по-добар, сум по-добар, ама секојаш, например, секојаш е кнап. Да, веројатно затоа што... Секојаш ви фала, тоа ни е 5-10 минути. Да, таман да биде идеално. Еве и кога дојдовме овде во студиото и вам ви фале, но и мене. Не, работаве некојаш и... Сега, ако јас дента сум се закажал 4 состанока, ќе ги направам на време, но ќе закажам 14. И сега тоа е проблемот. Или кога одам во посета на населени места, ако одам во посета на 3 населени места, нормално се ќе биде кој што треба. Ама не е само 3 отидеш, ја ќе закажам 7-8 и гледам што е можно повеќе ја покривам. А сакате да бидете доследен, дали е тоа доблесна, може би, характеристика? Се трудам што е можно повеќе. Споменавте Facebook, активен сте на социјалните мрежи? Не многу. Ама имате Facebook страница и веќе имате 19.000 и ситно поддржувачи. Да. Па добро, ете. Да. Ама имате таа информација? Да, ама ја посетувате ли повеќе, на време? Повеќе за колумни објавување, значи споделување на активности. Да, за споделување на активности, да. Инаку повеќе преферирам да сидам со луѓето. Пишуваат многу, да. Така. Дали имате талент некој уметнички, да речеме, пеете, музицирате? Не. Може би? Па, споменавте, пишувате. За пишување сум по-добар. Освен колумни, сте пишували ли поезија, проза, може би, нешто уметничко? Поезија не, проза да. Талент за пеење немам, ама за слушање имам. Значи, сакам... Убави песни. Да, убави песни. Сакате да се шегувате, да кажувате вицеви или да ви кажуваат? Не многу, поише да... Така. А омилен спорт? Фудбал, прво место. Го практицирате? Да, второ место фудбал и трето место, ако заборев, фудбал. Аха, а фудбал пред телевизор? Да, и фудбал пред телевизор. Да, дефинитивно. И баскет, играм и баскет. Имам другари со кои што играм фудбал, имам другари со кои што играм баскет. Имам ватерполо тренирано 3 години. Да. Одлично. Лето во Струга или Дојран? Поише Струга. Да, еве минатава година. Како Струга нема друга. Во него сакаме Дојран, убаво е, сум бил.
Ноеве минатава година во август бевме на одмор во Струга. Со децата многу оси поминавме, одлично беше. А зимување во Охрид на зима зборувам на снег. Не, Охрид не. А Крива Паланка? Може. Зима? Еј, како, нормално. Сте биле ли на Калин Камен? Сум бил, вака, со семејството. Не. Поише вака со посети. Ви препорачуваме една таква воздушна бања, особено сега. Сум бил, например, Маврово, Крушево, так, Берово. Одиме из Македонија. Иве, топло ви го препорачуваме. Убавиот свеж воздух на Калин Камен. И нова година на плоштад, во ресторан или дома со семејството? Во тинејџерски години на плоштад, после тоа во ресторан, а со своје семејство дефинитивно дома. Значи, сега сум во фаза каде што идеме нова година дома. А што си посакувате себе си во новата година, на приватен план? Што би сакале да ја обележи 2016-та година? На приватен план, уште едно детенце сакам. Значи, со сопругата, да, и сопругата и јас би сакале 2016-та, ако да е Господ се, а не ли, немаеш тоа да кажеш ке биде, нема да биде, но би сакале по четврти пат да станеме родители. Марта, Филип и Никола, нашите дечи, да добијат уште едно братче или сестричка. Ви посакувам остварување на сите ваши професионални, приватни замисли, желби, идеи. Ви посакувам многу успех, срекна нова 2016 година и ме предвреме и на гледачите на К3 телевизија им посакувам. Ви благодарам што бевте наш гостин. Ни беше пријатно дружењето со вас. Фала ви многу, поздрав до вашите гледачи, до луѓето кои што ни гледа, поздрав до луѓето од општина Куманово, од Стара Нагоричане, од Ранковце, од Крива Паланка и поздрав до вашата екипа тука во телевизијата. Добри дечки, значи имате супер тим. Ви посакуваме вас се најубаво. Благодарам и вам. Да сте здрави и живи. Поздрав. Почитувани гледачи, и вам ви посакуваме се најдобро во годината која ни предстои, бидејќи следната средба на емисијата интервју веќе ја закажуваме во новата 2016 година. Нека дочекувањето на истата, но и секој момент од неа бидат ваши прекрасни моменти кои што ќе ги пометите долго. Пријатна вечер и не забравајте нашата реприза.